Добро вечер. Следната недела на Собраниски пленум оди рекордниот буџет на Министерството за финансии од 5,3 милиарди, со кои ќе треба да се изфинансираат политиките кои што владата смета дека на среден рок ќе почна да даваат резултат во смисла на симнување од ужасните бројки кои тргна од пандемијата, па ги поклопи енергетската криза во кој потрошивме многу милиони, и сега е таа помалку лажна надеж дека од следната година и проекциите, и стабилизацијата околу бројките ќе бидат малку повеќе во ред. Затвораме година во која денеска на сајтот на Министерството за финансии може да се види дека реализацијата и на приходната и на расходната страна се движи некаде околу 92%, но на капиталните инвестиции само 62%. Тоа е важниот сигнал дека повторно можеби влегуваме во година на опасно лажење во која дури и таа предпоставка дека повеќе пари има за капитални инвестиции отколку што е буџетскиот дефицит 800 наспроти 700 милиони, веќе на средината на следната година ќе се покаже како една од веќе вообичаените годишни лаги во проекциите на Министерството за финансии. Оваа година исто така скоро сите проекции се покажаа за неточни. Најавите на Македонското министерство за финансии дека ќе се заузда инфлацијата, дека втората половина на ова 22 година ќе даде ветувачки резултати, на крајот завршуваат со податоци од Државниот завод за статистика дека инфлацијата во октомври и ноември се закотвува на рекордно ниво кое стига до 20%, последната 19,5. Сосем е легитимно прашањето. Каде беа грешките? Има ли другите подобар рецепт? Точен ли е одговорот и дали е доволен да се рече само дека тоа е слабост на една мала отворена економија која на вонреден начин ги трпи ударите кога во битката околу основните ресурси, храна, енергија, геополитика, војна се соочуваат големите? Ова само за најава во која вечерва нема власт и опозиција, туку двајца универзитетски професори во мојата студио. Добро вечер. Професор Никица Мојсовска Блашевски. Добро вечер. Добро вечер. Професор на Американ коледж и професорот Борче Треновски, професор на Скопскиот универзитет. Добро вечер. Да направиме пауза за реклами, во паузата да се договориме од каде ќе тргнеме во безброј фактори кои може да не упатуваат на поквалитетен заклучок, каде беа грешките и можеше ли нешто подобро да се извози во оваа година за да бидеме сигурни дека предпоставките за следната имаат подобра втемеленост. Пауза за реклами. Да, се враќаме назад во студиото. Малку сумирање на тоа кои беа податоците од оваа година, евентуално зошто владините политики не дадоа резултат, првенствено на првото и најважно веројатно прашање на сите финансиери, како да се справиме со инфлацијата, а подоцна некако да извлечеме заклучоци, дали од начинот на кој што се справувавме во оваа година, себе се навестуваме далеку потешка 23-та. Професор Мојсовска, амбициите на владата ќе ги слушаме и во парламент следната недела. Ништо не е доволно за опишување. Рекорден буџет, рекорден е во смисла на можноста да се проектира толку приходи колку што успева да проектира владата. И се разбира 700 милиони кусок, од кои половина, е тоа е можеби поважно во нашите анализи, ќе отидат на враќање на долгот од обврзница од 2016. Кога малку повеќе би ни одело во умот кога се задолжуваме, како тоа изгледа после извесен период, кога во тежнати околности, во ситуација во која сега трошоците ќе се зголемуваат за задолжувањето, може да функционираат бројките и математиките. Што е вашата суштинска критика во однос на амбиентот, политиките на Народната банка и, како се вели, се уште изборот на централната влада да не ја запре својата фискална интервенција во обид да сочува некој сидра здрави? Дали е тоа добра рамнотежа во овој момент? Благодарам на прашањето. Веројатно е едно логично прашање кое што секој би си го поставил при крај на година. Што направивме, дали успеавме во тоа што беа нашите намери? Мислам дека ако ги наоѓам грешките изминатава година, се надам дека тоа е добро, бидејќи треба да учиме од грешките.
би рекла дека прва и основна грешка е што економската политика не само сега, долги години, ако не и децени, е секогаш во втор план. На прв план е надворешната политика, геополитиката, односно воспостување на добрососедски односи и така натаму, и секогаш економијата е само еден дериват на сето на што се случува во политиката и домашна и надворешна. И мислам дека секој еден силен премиер треба едноставно да го прекине тој процес и да се фокусира само на економијата, бидејќи за компаниите, за граѓаните, за сите нас, за нашата иднина, најважно е да имаме подобар животен стандард. Негативните последици... Позвиме само малко да интервенирам. Повелата, абсолютно. Ова е класичен избор на приоритетите во некакви други околности. Во оваа ситуација, одлуката на македонската влада да ги следи политиките на партнерот или на централата, абсолютно, за која ние велиме еден ден, сакаме да му припадјаме вредносно на таа заедница, абсолютно, зборувам политиките на Европската Унија, нас не доведуваат во ситуација да речеме да, ова има економска сметка, абсолютно, и да, ние сме подготвени таа да ја платиме. Но во меѓувреме нашата влада не успеа да избори било каков механизам, да, во кој согласноста да се биде партнер во овие одлуки визави Русија, ке значи и некакво наше присуство во некаков пул во кој и околу поделбата на парите или ризикот и последиците сме заедно. Добро, мислам дека во неколку претходни процеси кои што повторно ќе кажам се во сферата на политиката или геополитиката се покажавме дека не сме добри преговарачи, односно дека не преговараме, туку ги прифаќаме условите и донесуваме тешки одлуки, меѓутоа без притоа да побараме од другата страна нешто, и веројатно затоа никој не ни е крив. Самите сме тие кои што не побарале нешто и не сме побарале концесии за она што се случува. Во такви услови влегуваме во еден потежок период и заради тоа реков, никогаш не мислиме приоритетно на економијата, туку мислиме што ќе се случува во односите со соседите, со партнерите, со меѓународната заедница, наместо да мислиме тоа што се случува во земјата и за нас. Така што се надевам дека ќе почнеме да размислуваме малку повеќе за економијата, меѓутоа кои се нашите национални интереси, пак ќе речам во областа на економијата, бидејќи таму се моите познавања, не би се ширела во другите области. Така што мислам дека тоа е најголемата грешка која што последователно дава негативни ефекти врз економијата, ако зборуваме за економијата, се одразува и врз фискалната политика, се одразува и врз економските политики и врз реформите. Мислам дека клучно е тоа да видиме што е битно за нашиот долгорочен развој и секако, знаете, има многу добри политики, меѓутоа треба да изберете на кое ниво на економски развој треба да ги примените. Така, значи, не знам, четвртата индустријска револуција има одлични политики, одлични работи, меѓутоа дали ти одговарат на нашето окружување. Така, е пример политиката за недела неработен ден. Да, тоа е нешто кон што треба се стремиме, можеби, меѓутоа не на ова ниво на животен стандард и развиеност на економијата. Така што мора да бидеме многу покритични кон тоа што доаѓа од развиените земји. Принципот на копи-пейст не функционира едноставно. Така, значи треба се прилагодат за нашите потреби, треба се прилагодат за нашата култура некогаш и не треба да ги прифаќаме без при тоа да размислиме критички. Не зборувајќи директно како се вели за политички одлуки, апроксимација на европско законодавство, кој ќе ги слуша човек коморите, тие се на линијата на ома што го говори професор Мојсовска, дека во некои одлуки, во партнерството со Европската Унија и со сосема друг концепт на економија, Македонија одеше побрзо во имплементацијата и за тоа перманентно плаќа по висока цена. Ма тоа е веројатно желбата, дајте што побрзо да стигнеме да бидеме квалитетни на тој пазар. Во вашите текстови препознавам контекст кој не сака да ги именува јасно политички, меѓутоа држите формулацијата за се од ова за што зборуваме како професори, ќе биде нужна политичката кохезија. Не ја тестиравме во изминатиот период, дури и на прашања во кои изгледаше дека одлуката мора да биде многу едноставна во околности кога пристапот до парите е се потешок. Пропаднаа 100 милиони. Предходно оние во пандемијата со Светска банка 80 милиони. Воопшто не е известно и дека секоја следна некаква транша или можност нема да заврши со тој тип на блокада. Дали тоа е еднакво важната работа во која владата мора да ги вложи сите напори да го најде заедничкиот именител со опозицијата, исто толку колку што се обидува на друга маса тоа да го пронеде со работодавачите, со синдикатите. Некако мислам овој момент понекогаш служи политички, тоа е. Ние одработивме, ма еве ВМРО не сака и крај.
Па видите, би сакал само кратко да се надоврзам на колешката, па ќе одговорам подиректно на вашето прашање. Прво, ние сме тука да имаме она критичка обсервација, ако би ја нарекле, односно да немаме она шурување со политиката и така натаму, него да ги именуваме работите онако како што се. Се она што донесе, она што, каде сгрешивме, кои се проблематиките, многу посложени и поширока е сликата од она што го гледаме денес. Значи, нашите последици во оваа ситуација е резултат на се она што сме го правили изминатите две декади, три декади и така натаму. И нивото на фискалната состојба, односно фискалниот бафер кој го имаме, и посебната концентрираност, структурираност на економијата која имаме, и неефикасните институции, ниското ниво на капитални инвестиции и реализација која ги спомнавте, и неподготвеноста за производство домашно на храна и енергија. Се тоа предизвикува вие да дојдете во една состојба кога вашиот автомобил, јас го споредувам економијата со автомобил, има слаб мотор, има делови од ваму таму закрпени, има неквалитетно улје и така натаму, и сега треба да се справи во една криза, односно по еден брдовив пат и почнува да од попушта амортизерот и така натаму. Значи, ние се наоѓаме во ситуација кога голем дел од тие работи се проблематични. И научивме многу работи од тоа, меѓу кои... Поминал нелегален сервис, така, вози, поминува граници, возачот никој не го прашува која категорија вие дозволата за возење. И сега ние се наоѓаме во ситуација кога викаме оперативните проблеми, ние паднавме на оперативни мерки. Недоволна информираност на граѓаните за мерките. Дали е искористена, дали не е искористена мерката. Понатаму имавме вакуум во политиките. Прекинуваме една политика пред да почнеме друга. Ние нејасно, не знаеме дали ќе ја најавиме, кога ќе биде исполнета, дали ќе биде во тој формат. Тоа предизвикува други проблематики кај економските субјекти, кај граѓаните, кај бизнисите. Понатаму меѓу другите, оние кои ги спомнавте, се разбира тука ефикасноста, мониторингот на политиките, би сакал да спомнам едно од нив е исто колешката многу убаво го именуваше, чекањето на помош од друг. Ние сфативме уште во ковид дека вакцините стигнаа предосно. Исто се случува и со економската криза. Најверојатно ќе стигне некоја поддршка, меѓутоа таа ќе биде со определено задоцнување. Последно во тие сите можеме да ги дискутираме голем дел и други вакви предизвици кои треба да ги научиме и да не се сопнеме пак на истиот камен е кохезијата политичка. Ова е една многу болна точка која има повеќе пати размислувано, иако сум економист, зошто се наоѓаме во ваква состојба? Зошто кога ги гледаме политиките на двете политички партии? Погледнете ја за јавниот долг. Се согласуваме дека е висок, треба фискален совет, треба намалување. Погледнете ја здравствената. Сакаме клинички центар, каде да биде клиничкиот центар е проблематика. Да погледнеме, сите сакаме да намалиме неформалната економија, корупцијата, намалување на администрацијата. Погледнете ги политичките програми. Се исклучок на мерките различни внатре, тие имаат иста насока. Сите се убаво напишани, сите се во иста насока, има некој консензус долгорочен, а сепак не седнуваме да разговараме на таа тема. Тоа е многу проблематично. Дури и оној има консензус меѓу политичките партии, уште поинтересен во таа насока кога се зборува за широка влада, кога се зборува за експертска влада и така натаму, секогаш и политичките партии имаат консензус дека не постои такво нешто. Дека сите имаме политички бекграунд, дека сите мораме да бидеме, дека мора да биде политичка да има легитимитет и така натаму. Значи, професоре, видовме досега какви се во околности во кои пандемијата беше вон серијски предизвик, не се упристои нивната полемика. Тргнува сериозната економска криза, еден вели дека има таму негде од претходниот живот што ги знае, што може да обезбедат поевтина струја отколку овие кратците во владата, па велите 2 милиарди украдо во време на кризата. И тоа е, да речеме, заклучно 22. 23. ќе биде потешка година, така. Но пострашно политички за ово што вие се обидувате да го зборувате е преддворје на изборната 24-та. Така. Ништо добро во смисла на заеднички именител не можеме да очекуваме. Само... И кога ќе прочитам дека вие велите дека нивната одговорност на сите, не исклучувајќи ни нас како медиуми, техните, оди до таму што дури и прашањето на инфлацијата ние го поставуваме како безмалку да сме дознале дека утре Народната банка ќе девалвира валутата. Тоа е до тој степен слобода во интерпретациите, политичко надпреварување така, со колку ќе заврши, а дека во известна мерка така, тоа прашање е и психологија. И ние свесно ја поттикнуваме. Така, но веројатно овие бројки не се последица на паниката. Има, можеме да го дискутираме. Тоа веќе е во контекст на инфлацијата. Сакав да спомнам во што го кажавте вие. Консензусот политички, односно антагонизмот кој постои, тој предизвикува баш она вие што кажавте. Предизвикува последици прво во контекст на оној популизам кој го гледаме изминатите години. Значи, ние ќе ја зголемиме минималната плата, ама ние ќе ја зголемиме повеќе. Ние ќе ги зголемиме даноците, ама ние ќе ги намалиме даноците. Сакам да кажам, реалната политика и реалните проблеми не се секогаш артикулирани како што треба во јавноста. Она што викаме да ја кажеме вистината. Од друга страна, болните реформи никој не се нафаќа да ги преземе.
баш поради тој политички, кога ќе постои консензус, најверојатно тоа ќе води полесно на таа страна. А додека е она кој го спомнавте за инфлацијата, тоа е веќе друга тема, меѓутоа се разбира дека очекувањата, политичките состојби, несигурноста која создава политичката околина, верувајте, и како влијае на очекувањата пред се на бизнисите, на нивното однесување, на цените кои ги формираат. Видите, вие имате несигурност, се буди са ваја бизнисот, има 60% поголема сметка за струја. Следниот пат пак, гледате владата се мисли да видиме мерката следниот месец, овој месец и така натаму, тоа предизвикува кај него несигурност во контекст на планирањето, во контекст на функционирање и во контекст на цената која ќе постави на неговиот производ. И тоа после има други реперкусии, меѓутоа да не апсорбирам голем дел од времето, се надевам ќе ме прилика да разговарам. Односот на едно општество во кое природно велиме дека во посебни околности мораме да покажеме солидарност, мора да покажеме однос како заедничката каса во еден момент ќе мора да биде потрошена, некои да не отидат потполно под границата на издржливост. Има впечаток дека тој механизам еко не е утврдена таа граница на солидарноста, на некој начин почнува да се злоупотребува дотаму докаде што ние не слушаме јасен наратив. Да, јас како централна влада ова имам право да го барам, затоа што предпоставките важни за да имам кредит ова да го барам, веќе се исполнети. Само пред известно време гласа, како се вели, задолжување во Меѓународниот монетарен фонд и кај Светска банка од 24 милиони, и слушнавме секакви полемики. За сега буквално преку ноќ, додека Собраниската комисија расправа за буџетот за 23-та година, да треба на крајот парламентот да донесе одлука за неверојатни милиони долг кон ЕВН, во услови кога ние сме платале скапа хиерархија, секоја клиника има економски директор, сега се движиме низ лагите, кога настанале сметките, платале не. Тој тип на неодговорност кон парите, милионите, јавните пари, веројатно го прави проблемот во кој сега велиме не сакаме да го издржиме овој речник, овој јазик, независно од кога доаѓа власт или опозиција. Апсолутно сте во право. Мислам дека она што спомнавте е касата. Мислам дека прво многу е погрешно поставена цела дискусија во општеството и перцепцијата. Сите го гледат буџетот како една каса од која што ќе се црпат пари. Односно, размислуваат како да си ги потрошиме, како да си ги поделиме тие пари. Никој не размислува како да се создаде буџетот. Нели буџетот има приходна и расходна страна. Како ќе ги создадеме тие пари? И мислам дека, тоа е погрешно во целото општество, е дека главното размислување е како да се распределат државните ресурси, не како да се создадат државни ресурси. Се додека размислуваме така, оваа држава ќе оди надолу. Значи, нема да има просперитет. Тука спаѓа или со тоа е поврзана и неодговорноста. Значи, и тие директори, менаџери и така натаму, тие мислат дека трошат пари кои што не се нивни, тие се така создадени, кои што се дадени во буџетот. Значи, нивната неодговорност, транспарентност. И се внимавајте, колку реформи направивме, колку ставивме и директор кој што е нели стручен, меѓутоа и директор кој што е менаџер, кој што ги познава работите од тој аспект, економски директор. Значи, што све направивме и механизмите не функционираат. Не, значи, механизмите на транспарентност, на отчетност, и пазите, никој не одговара. Никој не одговара во оваа ситуација. И мислам дека веќе доаѓаме во ситуација во која што се прашувате кој е здравиот разум, како функционира ова општество, дали јас размислувам малку погрешно или може би добро размислувам. А меѓутоа, мислам дека толку сме постојано изложени на негативни вести, на такви негативни практики, што некако почнуваме да си ги прифаќаме и кјутиме, значи сега денес дискутираме, меѓутоа многу се такви случаи, зашто подобро дискутираме. Меѓутоа се надевам дека сепак има и разумни политичари, и разумни носители, јас на политики повеќе би сакала да кажам. Значи мислам дека сепак некои работи се поставени добро и дека треба да ги потенцираме и добрите работи. И дека не може сите да бараме од државата постојано да не биде татко или мајка или како сакаме да кажеме. Значи во добри времења сите ја забораваме државата, во лоши времења сите бараме, штрајкуваме да ни се даде нешто плюс. Значи мислам мора да има промена во таа култура и перцепција што е државата и што очекуваме од буџетот. Што е буџетот? Дали е буџетот за да имаме подобри здравствени установи или е за да си ги поделиме парите, да уживаме? Понекогаш кога гледаме економски вести ми изгледа дека скоро сите се согласни да се врати назад на сцена на
како сте вели, наспроти теоријата, тргнете ги рацете од економијата, да. Оставете го слободно пазарот. Да. До сега една ситуација, пазар, владата не сака да не слушне, а ако не не слушне последиците, се разбира, владата ќе влезе во интервенција, зашто на крајот на криштата, ако тоа не го направи, незината приходна страна ќе биде уште по-катастрофална, го прави тоа меѓу другото, затоа што сака да ја спаси својата математика внатре, за да има што, за да има што да троши. Професоре, пренесуваме како медиуми споредби кои може би не се адекватни. Се разбира, ние немаме право да загледуваме, да речеме дали албанскиот модел или словеничкиот модел во околности, сега кога зборуваме за инфлацијата, бил подобар. Го земаме само конечниот резултат и велиме да, ова даде подобри резултати. Предпоставам дека на првата станица, кога ќе погледнеме каква е состојбата со потенцијалите на Албанија околу некои прашања што ги дефинираат овие инфлаторни спирали, може би подобро ќе заклучиме дека нивната шанса да се излечат и да останат на предно за нас незамисливо ниво на контрола на инфлацијата, не мора да биде поврзано со тоа што ние го дефинираме. Албанија ги блокираше, односно ги затвори цените на прехранбените производи и на тој начин ја заузда инфлацијата. Видете, прво, инфлацијата е во контекст на оно што го кажувате, прилично е симплифицирано ово објаснување, ги замрзна, затоа што ако ги видите сите и анализи направени за Албанија, зошто Албанија има ниска инфлација или така натаму, многу се ретки со исклучок на неколку изјави дека таа ги замрзна и ги намали. Дури тие мислат дека кај нив е висока стапката на инфлација, ако ги погледнете нивните. Тука убаво го спомнавте на почетокот на емисијата. Мораме да размислиме во каква констелација на односи работиме и се разбира ќе дојдеме и до тоа што ние можевме да направиме, не направивме или каде можеме да направиме повеќе. Се разбира. Прво, структурата на економијата не можеме да ја забораваме. Она што го кажавме и претходно, нашите капацитети домашни за производство на храна и енергија се различни. Нашата увозна зависност и отвореност е различна од онаа на Албанија, па и од онаа на Србија, ако можеме да ги земеме. И се разбира третата компонента, да не ги повторам дел од работите, се мерките кои ги преземаа централната власт и пред се владата во овој момент и кои ги преземаа во делот другите земји. Зошто го и кажам мерките се важни? Тие мерки влијат на очекувањата и однесувањето на сите економски субјекти. Убаво рековте, економијата е психологија. Значи ако тоа е начин на управување со однесувањето, односно со чувствата на луѓето. Ако ги насочите кон една страна да размислуваат со иста мерка, може да добиете различни резултати во исти момент во две држави. Значи тоа не значи дека е во таа насока. Зошто го кажувам ова, зошто се важни овие мерки? Имате мерки сега кога ги погледнеме сите европски земји во континуитет, во иднина. Какви се нивните мерки? Имате мерки кои предизвикуваат превентивно влијание на инфлацијата. Тоа се мерки, например, со кои вие, ти се по-генерални мерки. Сега ги преземат најголем дел од европските земји. Намалувате некоја давачка, елиминирате, ограничувате некоја цена не на храна, на енергија. Генерално, тие го планираат во таа насока, акции за данок, ослободување, значи на голем дел од производите однапред да влијат да не се создаде директен инфлаторен притисок и тоа да не се пренесе на економијата веднаш. Тоа се пренесува постепено. Значи не можете да видите нагло зголемување. Нема вакуум во мерките. Ние имавме вакуум, не смееме да го забораваме тоа во еден период кој предизвика определени инфлаторни очекувања. И дури кога ќе одлучите како германскиот канцелар да испумпате 200 милиарди, тоа во во главите на првата екипа на стара Европа е веќе отворено непријателство, затоа што тоа веќе веројатно ги нарушува политиките на останатите кои сметаат дека на ваков начин треба да се движат. Поентата значи во таа насока имате мерки кои делуваат во таа насока. И тие ги преземат и тие превентивно смируваат, меѓутоа мора да сфатите, за такви мерки мора да имате долга черга. Тие се прично, сетете се ние ги ограничивме, односно се откажавме од акцизите и даноците кои беа на горивата. Тоа се 20-30 милиони евра месечен трошок. Вторите мерки се оние кои се средноручно, односно тие се насочени на кои го спомнавте исто на почетокот. Како да ги зголеми инвестициите во одржливи извори на енергија? Како да ги натераме луѓето да штедат? Како да зголеми инвестициите на бизнисот, на граѓаните, на јавниот сектор? Тие се значи структури. И третите се гасењето на пожар. Гасењето на пожар се отпосле мерки кои доаѓаат и ги елиминираат последиците. Тоа се оние ранливи категории на граѓани, па им покривате сметка, им давате ваучери во средства, студенти, пензионери, минимална плата оние која примаат. Значи, тие се три типови. Тие мора точно да се комбинираат за да имате директен погодок, односно да имате ефикасно влијание на инфлацијата. Нема да ја спречите ако таа е увезена во мало и отворена економија. Меѓутоа, со таквите мерки можете да го одложите постепениот систем на
зголемување. Затоа што ако создадете вакуум, ако немате мерки определен период, ако одите само со еден тип, вие имате нагло зголемување. Таквото нагло зголемување предизвикува движење на оние инфлаторни очекувања или психологијата кај граѓаните. Тие почнуваат или побарувачката да зголемуваат, се плашат, или бизнисите заради несигурност да тестираат. Видете ги кај нас цените. Имате млеко 87, па е 69 следниот ден. Па имаме акција за 4 купи ги поевтино, па лебот, значи експериментираат и бизнисите со цел да го задржат својата позиција, профит и несигурност која ги очекува. Така ви професоре, дали сега повторно да го преведам тоа во јазик разбирлив за нашиот општествен, ако можам така да речам, договор или консенсус? Кога, ако не сега, тие приказни за ајде да видиме кога ќе си ја пуштиме чергата, перспективно ние ќе бидеме, не знам што. Во вакви околности, има ли некој кој што треба да и нацрта владата дека е злосторство да оставите било што, затворена житницата, Украина, не знаете перспективно така, тоа како ќе влие. Земја која има компаративни предности да се организира и произведе храна, ние освен приказната дека сега нешто ќе промениме во субвенциите, во земјоделие, сега ќе го промениме моделот, до сега дававме на невидено, всушност не зборуваме во вакви околности за нашиот вореден предизвик, па дури тоа и некако нарекуваат социалистичко планско стопанство, меѓутоа е невозможно. Државата да рече, добро, ќе чекаме да видиме во Пелагонија што ќе насадат. Да оставаме да видиме во Струмичко што ќе насадат. Одговорите, дури и на нобеловците се, приберете се, видете што можете да направите во производство на храна. Така, се согласуваме целосно во таа насока, земјоделскиот сектор. Но македонската политика не разговара како се вели за. Има обиди, меѓутоа пак реков, има системски недостатоци. Имате мерка, која гледате сега како ига. Имаме мерка за субвенционирана енергија, меѓутоа има дел поплаки од бизнис секторот дека не се искористува. Имате мерка од земјоделци и беше во услови на ковид која не е доволно искористена. Зошто не е искористена? 70% одговорија на една анкета која следев, не е биле информирани како да ја применат мерката. Замислете оперативен проблем. Јас мојата која е цел, ако треба ќе чукате врата на врата на секој земјоделец, за тој да посее пченица или пченка. Значи, на крај, сакам да видиме, може би е прилично едноставна, не е проблемни мерката ни средствата, може е системот на кој функционира. Дали се, тука доаѓаме пак до институциите. И знам дека во вашето портфолио, меѓу другото, прилично одзирката и во тоа какви се потенцијалите на локалната самоуправа. Повеќе ми е се потешко да ги слушам тие оправдувања дека па не знаат да аплицираат. Има пари во ЕУ, има пари од програмите, не знаат да аплицираат. Кога ќе ги погледнеш државните институции, имаш безброј кои не знаеш зошто служат. Просто ми е нејасно зошто не можат да даваат вакви консултантски услуги за да бидат, за да возможат што повеќе пари да се привлечат. Професор Мојсовска, долга беше приказната дека Чебрен е авантура, еден тендер пропаѓа, втор тендер пропаѓа, авантура е за државата да влеземе во тоа, под вакви околности нема да не се исплати. Сега на ваква цена на струјата, предпоставам дека би не се исплатило и ние да го финансираме тоа централната влада. Ова е само продолжение на приказната дека не пробуваме. Ниту еден инструмент дома, министерот за финансии постојано зборува зелена обврзница, проектна обврзница, развојна обврзница и во секој оправдување за следниот буџет одново стојат тие како ќе бидат пробани во подобри времења. Зошто ваков однос во кој ги замислуваме парите на диаспората, ги замислуваме тие дома под Перница, меѓутоа не ги ставаме во функција инструментите кои можат да направат друг. Мислам дека генерално и тоа со децени водиме многу конзервативни политики. И ретко кој политичар или носител на политики до сега пробал да експериментира со некоја мерка. И мислам дека се додека не експериментираме, не може ни да добиеме резултати. Значи, навистина одиме по некои конзервативни или некои пишани сценарија или веќе изодени патишта на некои други земји. При тоа не мислиме на тоа дека тој пат е изоден пред многу долго време и дека веќе сме го изгубиле чекорот, дека мора да скокнеме за да стигнеме негде понапред. Апсолутно сум за тоа да се експериментира со дали ова се година тоа зелени обврзници, психолошки дали страф. Видете, не сме кај носителите на политиките, не сме кај владата да има психолошки страф. Тие се лидерите, тие треба да ни го покажат патот, треба да имаат визија за едината. Вие знаете дека тие беа подготвени да земат еврообрзница, меѓутоа тој страф дека треба да излезат и да соопштат невозможна, како се вика, трошок за задолжувањето, ги натера да пробаат друг инструмент. Меѓутоа сега пристапот кон тој друг инструмент е затворен, а пари повторно ќе не стигаат. 23-та не е ветувачка дека ќе биде помал трошокот на задолжувањето. Сите ние сме рационални и мислам дека многу, значи тие би имале
комплетна подршка од сите нас доколку ги видиме, доколку се видливи резултатите за што се задолжуваме. Че не може да се задолжуваме постојано за да се зголемат платите во јавна администрација, за да се зголемат пензиите, особено во предизборни периоди, а ние постојано сме во некои предизборни периоди. Че не, никој веќе не би сакал за тоа да се задолжи. Така сега стигнува голем долг од минатото. За што се потребени тие пари? Дали ние сме ги вратиле во економијата тие пари? Дали сме направиле пат каде што многу повеќе коли се движеле, многу повеќе транспорт имало на стоки, па сме го зголемиле бруто домашниот производ, па сега можеме да ги вратиме парите. Не, тие отишле во плати, се потрошиле за некој, може би, и луксузни добра во одреден период и така натаму. Чи не е проблемот долгот, не е проблем задолжувањето, проблем е за што се трошат парите. Ние до сега не сме виделе многу јасно од некоја влада дека овие пари за нешто што е обштествено корисно, болница ли е, клинички центар ли е, пат ли е. Значи, ние гледаме дека парите се трошат, се прават буџетски дефицити за непродуктивни расходи. Така, капиталните инвестиции никогаш не се остваруваат. Еве, сега имаме рекордно планирање, 800 милиони следната година. Дали некој од нас верува дека тие 800 милиони ќе се реализираат? Не, така. И ти за минатата беа рекордни. Па беа потоа со ребалансот намалени и сега пак сме до над 60%. И требаше да послушат за истата флоскула. Се е добро со нас, додека планираните капитални расходи се повисоки од буџетскиот дефицит. И сите ние знаеме дека тоа да се приспие сезоната на одлучување и потоа тргнуваат оние непријатни бројки во кои на крајот сваќаме дека првото што ќе биде кратено е тоа. Дали во тоа, меѓу другото, треба да извлечеме една порака дека гласноста на централната влада во некакви лекции кои се обидува да ги изрече, би било подобро да ги демонстрира токму низ овој инструмент. Таму каде што вие можете да бидете бизнисмен. Ако сте ужасни во смисла на тоа, ги имате парите и не сте способни тоа да го реализирате во текот на годината, со кој кредибилитет вие им се обраќате на овие други економски ентитети, меѓу кои, некако што велите, се буди сметката за струја повеќе 50, тие понекогаш се будат и од нејасни околности на поведение на владата, им вика, сега ќе видиме до крајот на годината каква ќе биде даночната реформа. Еве го 15 декември, ние едва и знаеме или не знаеме што во тоа ќе има корекции или не. Тоа е тој момент на непредвидливост кој што уште повеќе ги вознемирува овие мали ентитети. Така, неизвестноста, верувате, е убиствена пред се за бизнисот, па и за граѓаните. Во оваа насока сте целосно во право. Во она што спомнавте и Чебрен и Галишти, големите капитални проекти, зашто цело време го спомнавме капацитетот за реализација на големите капитални проекти. Тоа не е капацитет. Капацитетот е тестирање. Тоа е како да земате крвна слика на државата. Тестирате јавни набавки, тестирате приоритизација, тестирате реализација, тестирате механизација, тестирате одлучување, тестирате се што можете во државата со цел тој проект да успее на крај. Тоа комплицира, треба да имате инженери, треба да имате економисти, треба да имате правници и тоа квалитетни за да реализирате проект кој кошта 200, 300, 500 милиони да го изградите. Значи во тоа насока вие покажувате колку сте ефикасни колку можете. И ние треба да бидеме свесни па и искрени колка е нашиот капацитет за реализација. Ви гледаме патните правци, ги гледаме низ годините назад. Видовме колку е нашиот капитален. Така да во таа насока тоа е едната работа. Другата е дека сите оние трошоци кои се предвидени мора да постои некој притисок да се реализираат за капитал. И тоа ќе се направи во ситуација кога нема да може да се конвертираат во тековни расходи под било која основа. Ако го дојдете до таа, имаше еден наратив дека со сегашниот аранжман на меѓународниот монетарен фонд токму во таа насока се размислува да се ограничи, односно да се заштити тоа златно правило кој го спомнува министерот и да не може да се искористат за тековни расходи, да мора тековните расходи да ги рационализират. Да мора да размислите на министерствата, на администрацијата, на договорните услуги и така натаму. Тогаш може би ке... Можем да речем како сум разбрала, мислам дека оваа првата со оваа транша ке отиде така на невидено како поддршка, а дека дури за следната, таа за следната година од 180 милиони, веројатно ке бидат споредувани овие параметри. Пред да одиме на блокот реклами, кратко, елементот кој што не го анализираме, а веќе има тренд кој ги следи политиките на другите централни банки. Професоре, дали можеме да се доведеме во состојба во која осмо зголемување имаме на референтната камата на Народната банка, сега е 4,75,
5 и дека полека ќе се враќаме на она време, јас би рекла, пред Зоран Ставревски, кога ликвидните средства од банките главно одеа во облагајнички записи, па потоа тргна цела една друга политика, за да дојдеме до ситуација во која сега Министерството за финансии апсолутно сигурно на овие месечни аукции дека овие располагаат со толку и толку средства и дека тие се сигурни во смисла на задолжувањето. Видете, Централната банка, пошто зборувавме за мерките на фискалната политика, не можам да зборувам сега за кредитите кон граѓаните, бидејќи ми се чини дека комерцијалните банки не со тоа темпо, не ја следат. Прво, и теоретска е дилемата затоа што секогаш основната каматна стапка и тој инструмент има определено временско задоцнување. Во некој земји од 9 до 18 месеци. Зборувам, теоретската рамка е таква на таков инструмент. И тој има повеќе, како да кажам, дава сигнал. Сигнал е зголемувањето на, иако има и реален ефект, се разбира, врз банките. Централната банка ги следи сите овие, како да кажам, погледнете ги другите централни банки инструментите, меѓутоа ја следи и ја тестира економијата во секој момент. На кој ниво се наоѓа? Гледа финансиската стабилност, гледа кредитирањето, поразлично ги гледа депозитите на граѓани. Економијата е секако земена во предвид, меѓутоа најважна е ценовната стабилност, девизните резерви да бидат на високо ниво и така натаму. И таа мора да ги следи тие политики. Се разбира, се зголемува таа каматна стапка, како што инфлацијата, гледате, се зголемуваше и како што, она што го кажавме, од основните производи, храната и енергијата, почна зголемувањето на цените да се проширува и на другите елементи. Тоа се тие инфлаторни очекувања, таа е таа базична инфлација и Народната банка многу внимателно гледате за да не направи шок во економијата. Пошто видите, ако направите шок со зголемување на каматната стапка во ситуација кога имате варијабилни каматни стапки на граѓаните, кога имате фирми кои доминантно ги рефинансираат сега кредитите, земаат нови затековни средства, вика направите шок и го дестабилизирате финансискиот систем и банкарскиот. Меѓутоа, од друга страна, мора да внимавате да се зачува ценовната стабилност во нашата економија. Затоа што ако изгубите ценовната стабилност, тоа ви како да имате растение и да му загадите почвата во која расте. Во таква непредвидлива почва со висока инфлација не може ни бизнисот ни граѓаните да функционира. Така да Народната банка затоа реков и задолжителната резерва, и депозитите преку ноќ, и кредитите преку ноќ. Имаше, јас направив една многу мала споредба, ликвидноста креирана лани и оваа година, 2021. 10 пати е помала ликвидноста во економијата и тоа преку други инструменти. Знаете дека и со продажбата на девизни средства вие повлекувате ликвидност. Значи Народната банка има и други инструменти. Не е само видливиот 4.75. Знаете дека ФЕД вчера ја зголеми на 0.5 каматната стапка, замислите федералните резерви, зборуваме за огромна економија. Така да ние го следиме тоа. Добро. Ама нашите тоа го објаснуваат покомплицирано, а ФЕД, Кристалина Георгиева испред Меѓународниот монетарен фонд, вели на прва линија да се заузда чудовиштето, да не се вгради на подолг период инфлацијата, а ако за тие цели стане жртва влегувањето во рецесија, тоа ни е подносливо и прифатливо. Видите, македонскиот политички јазик се уште е страшно да речеме добро и да се примириме на нивото да влеземе во рецесија подобро отколку да го најдеме рецептот како да излеземе од оваа спирала во која ние веќе имаме професор Мојсовска формули, методологија од кој веќе не ќе можеме да побегнеме 23-та. Начинот на кој се зголемуваат пензиите, тие најавуваат повторно корекција на миналната плата, автоматски просечната плата. Тоа е сега таа спирала која ќе се движи по својата закономерност. Дали за вас опасност од ваквите корекции на Народната банка во еден момент ќе стане само уште поголемо зло за бизнисот, кој и на кој воче на состојба како да дојде до свежи пари, а релативно скромно ќе може да ги затвора овие прашања за кои што сега зборува Народната банка дека се важни како одлука за да се стопира инфлацијата. Ака, прво мислам дека никогаш монетарната политика реагира со задоцнување, бидејќи секогаш се ова дилемата дали инфлацијата е увезена, дали е домашна, дали може преку инструментите на монетарната политика да се влија и така натаму. Затоа што ако увезена инфлацијата, тогаш не можете многу да направите во вашата економија со монетарната политика. Мислам дека во овој случај има консензус генерално дека најголемата од инфлацијата е увезена. Увезена е преку цените на храната и цената на енергијата. Значи, 3/4 од целата инфлација се објаснува токму преку пораз на цените на храната и енергијата. Бидејќи храната во едно типично македонско семејство учествува со голем дел од вкупните трошоци. 53% во нашата потрошувачка храна и енергија. Тоа покажува. Апсолутно. Така што, значи, пораз на цените на храната во Македонија и во Германија нема исто
влијание врз инфлацијата. Значи заради тоа ние сме исто така повеќе погодени. Меѓутоа секако и цената на енергијата влегува тука. И сега во едни такви услови велиме увезена инфлацијата, ние не можеме да се надеваме дека со нашата монетарна политика можеме да ја зауздаме инфлацијата, можеме да влијаеме врз инфлаторните очекувања. Меѓутоа компаниите, особено оние кои што увезуваат делови, репроматеријали и така натаму, тие понатаму ќе бидат изложени на инфлацијата и понатаму ги вградуваат своите очекувања за инфлација во цената на своите производи. Например, велиме инфлацијата е околу 19%, храната 20%, меѓутоа ако погледнете има индекс на цени на производи на индустријски производи, значи производи кои што се користат понатаму за производство. Таму порастот на цените е 66%. Замислете, и тоа нормално дека сите компании го вградуваат во својата цена, потоа и малку експериментираат со цените, сите овие нели промоции, купи две плати и така натаму се експериментирање со цена, меѓутоа инфлаторните очекувања се веќе вградени во ценовната политика и мислам дека клучно е да се делува на тоа да ги намалиме инфлаторните очекувања. Меѓутоа се додека сме увозно зависни за многу работи, тие ќе бидат тука, инфлацијата ќе постои. Така е, ви сега само да навратиме 2008, спомнавте 9-та. Тогашната инфлација во нашата држава беше 8,2, во Европа беше 3,4. Сакам да споредам шокот надворешен кога ќе влие на нашата економија, не е многу посензитивна, удира со многу поголема. Добро, ја само сакам да бидам предпазлива во довербата од изреченото без оглед на која позиција се наоѓаат. Така. Овој сегашен министер за финансии тогаш во таа криза сметаше дека тоа може да биде исклучителна привилегија за нас и дури капиталот од таму да се пресели тука. Затоа велам, се што е во врска со нивните искази, подобро да го ставиме во таа фиока, има во ова многу примеси, вклучително и комплиментите за кредитот од Меѓународниот монетарен фонд, дека тоа одразува здравост на фискалните политики и се останува. Имаат политичарите, заборават. Имаат тие права на тој тип, но сега ние да следиме оваа друга линија, кога ќе дојде дека нешто не е во ред, да не гледаме како бектеши образложенија, почекате уште малку да им се потрошат резервите. Затоа изборуваме за стабилност, за извесно закажување на вистината во определен, меѓутоа без да се разбира да не кренеме паника и дополнително да не влијаеме на негативните очекувања. Се разбира, она што го спомна колешката, из индустријските се случува истото со цените на храната. Таму верувате кај нас се зголемувањето многу поголемо отколку што е она на глобалните берзи. Баш токму поради тие разлики и вклучените инфлаторни очекувања се разбира во тој домен може да има определено влијание. Меѓутоа, заедничката фискална и монетарна политика мора да бидат согласни. Она што го спомнувате, ДДВ зголемување, промена на некои зголемување на плати и пензии, она што е согласно формулата, се е во ред. Меѓутоа, тоа треба да биде внимателно и согласен, координирано. Она што го биде, да не дојде ред едниот да стиска на гаса, другиот на кочницата. Тоа што колата останува во место. Овде правиме уште една пауза за реклами, подиме во финалето на емисијата. Професор Мојсовска, да се отказуваме од добри вести од дома, контаминирани сме со тоа отворено непријателство, кога нема добар резултат, сите сме помалку нервозни, се сакаме да покажеме со прст кон другиот. Колку всушност во овој момент може да биде загрижувачка за перспективите 23-та година во финансиска смисла, во економска смисла? Прогнозите дека Европа е европската економија таа која што најмногу ќе забави, иако погледнуваме од се што е Европа, може би за нас најлошо, земјата кон која ние имаме најголем извоз, всушност ќе биде во зоната на најлошиот резултат, а тоа е Германија. Дали тоа ќе ги одреди по суштински перспективите наши? Апсолутно, апсолутно. Значи, знаете дека ЕУ е нашиот најголем трговски партнер, Германија исто како поединечна земја, така што се што се случува таму се пресликува и во нашата економија и од тука не можеме да бидеме оптимистични за тоа што ќе се случува следната година, главно во смисла на раст на економијата. Прогнозите се дека растот ќе биде многу низок, помеѓу 1,8% до 2,6%. Мислам дека тоа е и доста оптимистичко сценарио. Меѓутоа, мислам дека исто така е време да преземе некои поозбилни мерки, главно мислам на инвестиции или поддршка на инвестиции на приватен сектор за да си обезбедиме повисоки стапки на раст на среден до долг рок. Би рекла дека сме малку и колатерална штета на сите геополитички случувања и дека онаму каде што ние главно сме насочени, таму падот на економијата ќе биде голем. Веројатно е касно сега да кажеме дека ќе бараме други алтернативи за извоз, иако компаниите се грижат и се трудат тоа да го направат, меѓутоа не е така лесно.
логично вие во краток временски период да се префрлите на други пазари. Меѓутоа исто така би навела и дека сето она што се случува во економијата, вклучително од високите цени на енергенсите, високиот пораз на платите, високата инфлација, значи сето ова кај нас е поизразено отколку во земјите во регионот или во ЕУ, така што домашните компании се жалат дека ја губат меѓународната конкурентност, дека веќе на пазарите имаат неприродни конкуренти, значи дека компаниите од ЕУ им се веќе големи конкуренти, што не би требало, бидејќи таму трошоците се многу поголеми, така што тоа навистина ме загрижува. Значи тоа е најголемиот момент што ме загрижува, дека конкуренцијата се намалува, извозот ќе се намали и притоа нели ќе се намали и растот на економијата. Инаку оваа година, иако не го дискутираме тоа многу, меѓутоа трговскиот дефицит многу се продлабочи, двојно е поголем од минатата година, меѓутоа тоа го ставаме некако на страна, ама е голем проблем. Чи увозот расте многу многу повеќе од нашиот извоз вредносно. Значи големи се предизвиците, ама не треба да речеме сега ќе чекаме што ќе се случи во ЕУ или што ќе се случи геополитички и така натаму, па ќе видиме што ќе правиме, мора да правиме нешто. Професоре, за крај, амбициите во проекциите, како во некоја нова нормалност после пандемијата, беа дека Македонија ќе успее да се врати на нивото на БДП од 2019 година, после шокот од 20 година. Завршува 22-а, ние не успеваме да се вратиме и сега златната година, скакулци ни ја изеле, сме преспале 3 години, кога евентуално ќе можеме да се вратиме на тие параметри од 2019 година, се планира да биде следната година. За вас? Видете, 2024-та веќе е преместно, не е 2023-та, имајќи предвид дека дури меѓународните институции, погледнете ги, и за Европската унија, и за ФЕТ и така натаму, извинете, не ФЕТ, него и за американската економија и сите други економии се менуваат на секој 3-4 месеци. Значи несигурноста е толку голема што никој не може да проектира со сигурност како би бил растот. Моето барање за краток коментар од вас е: кога сте како желка и не можете да се извлечете од ваква ситуација со динамика која сами си ја предвидувате, секогаш може да речете нови екстерни фактори, колку тоа го продолжува лошиот тренд, така, поради кој така наречените стратегии за средноручен развој, за фискална консолидација, за не знам уште што се испонапишавме, треба да ги затвориме како книга и да речеме, добро, сега малко ќе месечариме, да видиме дали може би ќе ни се погоди да се спасиме од оваа ситуација. Нема месечарење, имате предизвици кои ќе се обидете да ги таргетирате и да ги погодите, како со она ракета далечинска на повеќе километри, да таргетирате точно да погодите или пред него и околу него да ја погодите предизвик, односно проблемот кој може да ви се појави. И зошто го кажуваме тоа? Странската ефективна побарувачка е еден проблем кој со кој мора да се соочиме нашите странски трговски партнери. Не се само странски трговски партнери. Тука ми се странските директни инвеститори. Тука имаме дознаки кои не знаеме како ќе се движат во период кој доаѓа. Тука имаме домашно производство на храна и енергија кој мора да го стимулираме, кој се уште е слаба алка. Сега зборуваме што во иднина може да биде предизвик и што треба да таргетираме. Тука мора се појави фискалниот простор, тој се намалува. Тој е како амортизер, веќе стиснат додолу. Колку уште ние можеме да издржиме, да даваме мерки да го поддржиме бизнисот? Значи тоа треба да се таргетира и тука. Тука сега е приходната страна и така натаму. Значи се јавуваат, верувате, повеќе проблеми ние на кои мораме да посветиме внимание, од кои ќе зависи нашата перспектива. Значи па и Европската унија, нејзината поддршка, пошто започнавме дискусијата во таа насока, најверојатно може да има своја улога. Политичката стабилност која имаме, регионалната стабилност и така натаму. Ова беше разговор на луѓе кои се уште се надеваат и покрај статистичките резултати дека важи правилото колку сме толку сме токму сме. Намерно не сакав ова да го контаминираме уште и со можеби клучното прашање што ќе почнеме од следната година да си го поставуваме, а тоа е: со кои луѓе, со колку човечки капиталот, и кога добивате одговори дури од институциите, дури од таа што треба да планира Министерството за финансии, кој го напуштаат очајно толку многу луѓе, да може би треба да се прашаме следната година кој ќе му пишува буџет на министерот, ќе биде околност за која допрва ќе треба да разговараме, дека пренебрегнуваме, дека нашите изведувачки способности, човечки капитал, веројатно се почнуваат да стануваат клучниот недостаток за успех. Тука сме и ние немаме друг избор. Ние мора да се справиме со предизвиците. Таа е нашата идеја. Затоа викам непоправливиот оптимизам. Јас и по природа сум таков, меѓутоа мора да се справиме. Знаеме кои сме, знаеме дека не е сјајно, меѓутоа знаеме дека може да се најде некое решение кое ќе може би ќе успее. Добро, имаме обштествена одговорност сите да придонесаме кон изновање на тие решенија. Заради тоа ние сме присутни на многу економски совети така натаму и неуморно ги даваме своите предлози и коментари, некојаш сме слушнати почесто не, меѓутоа
така. Да. Јас се благодарам што вечерва бевте мои гости. Сакам само да додадам дека имав впечаток дека во времето на пандемијата некако како шокот за сите да беше поинтензивен, владата повеќе сакаше да слуша, а сега се врати некако во тој формат. Комори, синдикати, влада, политичка опозиција и тоа е тоа. Па професорите им останува по телевизиски студија да ги дојавуваат како се вели своите тези. Ви благодарам уште еднаш што бевте мои гости. Почитувани, ви благодарам што не следевте и останете со телевизија Телма да ги видите и третите вести во 21:30. Пријатно.